ја викавме уметничка галерија, беше сместена само во Дауд Пашиниот Аман. Јас сум сентиментално врзан заради тоа што првите оригинали што ги видов како средношколец, првата врска со уметнички дела тактилно да се сретнам, беше тој простор каде што ги видов доаените на македонската ликовна уметност, втората генерација после нив, она што ни е позната како Мазев, Кондев и останатите, Хаджи Бошков и другите, и покасно дојде нели нашата генерација. Меѓутоа, тие сите оригинали заедно со југословенските, бившите југословенски републики, како културни центри што доаѓа и гостува кај нас и од светот, тоа беше мека за нас, учениците од Средното уметничко училиште, мека во која се запознававме со светот на уметноста. Тука се создаваше континуитетот на све она што се случуваше кај нас и што се пренесуваше од светот. Така да во овој простор ние имавме можност да ги следиме движењата не само на ликовната уметност на Македонија, него во еден период прерасна и во центар, каде што имавме можност да ги гледаме и пренесуваме движењата во светската ликовна уметност. Првата поставка на галеријата беше сочинета од дела на познати и реномирани автори од југословенските простори, како во комбинација и со дела на првата генерација на современите македонски уметници, Личеновски, Мартиновски, Пандилов, Коджоман. А покрај нив, да кажеме, од југословенските автори беа застапени сите познати автори, да кажеме, од бившите југословенски простори. Националната галерија на Македонија битисува, значи, изминатите 60 години, што навистина представува за нас голема гордост, а воедно веруваме дека како институција и вработени дадовме голем допринос и во иднина ќе дадеме нормално уште поголем допринос во прикажување на сето она што е, се подразбира под македонска современа уметност, а воедно и представување на сите оние странски имиња кои што сака да се представат во објектите на Националната галерија на Македонија. Простор, неконвенционален простор, за оние ликовни уметници кои сака амбиентално да се прикажуваат себе си. И со инсталации, со концепти, така натака. Почнавме во тој нечист, руиниран простор, ни го дадо едноставно затоа што ни го дава на позајмица, затоа што тој не служеше за ништо, беше затворен, замандален, беше целиот во прашина, пајажина, па ние го чистевме, некој остава и така како што е, нечист, да биде концептуална, амбиентална средина во која
тие ќе го манифестират тој момент на старина, на носталгија. Чифте амам кај што имаме во моментов може би најрепрезентативната и најкомплетната овај галерија во градот. Една од главните предности, една од главните идеи кои што се фасцинантни во врска со оваа институција е токму таа комуникативност на просторот. Значи, простор во кој што можат да се едуцираат млади луѓе за уметноста, простор во кој што љубителите на уметноста може да комуницираат меѓу себе, простор во кој што може да се комуницира и со други видови на уметност. Националната галерија е единствената установа во Македонија која што поседува мултимедијален центар, а со самото тоа и една од институциите која најревносно ги следи случувањата и токовите во најсовремената и најрецентна македонска ликовна сцена, визуелна сцена. Особено треба да се напомене мултимедијалниот центар Мала Станица, кој што во изминатите година и половина до две години навистина заживеа и секојдневните случувања што се случуваат во овој објект, ги привлекуваат сите популации, буквално од најмладите до највозрасните, значи сите генерации да го пратат сето она што се случува тековно, дали се тоа изложби, промоции, видеоинсталации, значи сите области на уметнички дисциплини, а воедно и сите оние случаи што се и вон програмски. Ова е едно големо свртталиште на млади луѓе со голема симпатија освоено од младите луѓе, што е најпотребно и што некош инцидентно се случува, овој пат и инцидентно и концептно се совпадна работите и стана едно од најпромотивните, најважните ликовни центри во градот за нели цела Македонија се разбира. Нашите порти се отворени за сите уметници кои што сака да се презентираат, кои што се квалитетни, кои што располагаат со висок уметнички дострел, а воедно и сме отворени, значи, за сите оние промоции, концерти, музички остварувања. И публиката веруваме дека има одличен пристап, а тоа го покажува и бројката на посетители во текот на целата година.